Добре дојдовте во Не можам да те најдам. Оваа возбудлива тимска игра е дизајнирана да поттикне креативност, тимска работа и брзо размислување, сето тоа додека се забавувате. Како да играте? Обезбедете простор за игра со обележана средна зона и две бази за тимовите. Идеално, секој тим треба да има од 6 до 10 играчи. Учесниците се делат во два тима, секој поставен во својата домашна база на спротивните страни од просторот за игра. Секој тим тајно одлучува што ќе имитира, како социјално прашање, позната личност или секојдневна активност. Тимот што изведува се движи во средната зона и ја глуми својата мимика без да зборува, додека противничката екипа внимателно гледа за да го погоди точниот одговор. Ако противничкиот тим ја погоди мимиката, изведувачите мора да се вратат во својата база пред да бидат фатени. Секој што е фатен се приклучува на противничкиот тим. Сега тимот што погодувал станува изведувач, а играта продолжува. Очекувајте смеење, возбуда и пријателска конкуренција. Откако играта ќе заврши, соберете ги играчите за кратка дискусија. Поставете прашања како што се: кои стратегии му помогнаа на вашиот тим да успее, какво е чувството да се комуницира без зборови, со какви предизвици се соочивте при погодување или имитирање. Како оваа игра се поврзува со тимската работа и решавањето проблеми во реалниот живот. Не можам да те најдам е повеќе од обична игра, тоа е забавен и ангажиран начин за градење креативност, соработка и вештини за набљудување.